2024 година има прогласено Светска здравствена организација епидемија, така да, еве, доаѓаат и кај нас, што е и во очекување, меѓутоа во епидемиолошката анкета од двата пациенти не се наведува дека биле во странство и дека, сега дали се информациите точни, меѓутоа сепак имаме место за паника, нема. Фамилијата на пациентот што е хоспитализиран на инфективна клиника се во изолација и се следат. Инаку симптомите се како кај сите сипаници, значи покачена температура, малаксалост, треска, болки во мускулите и во зглобовите, болки во грбот, може да имаат и болки во грлото. Значи се јавува осип кој што почнува од главата, вратот и се спушта на трупот, значи може да има и на дланките и на стапалата. Инкубацијата е некаде околу 20-тина дена. Се смета дека за 2 до 4 недели треба да се изгуба, значи е заразен додека има осип по кожата кои што се јавуваат како мали ранички, па се прават како пустулки кои што се исполнети со една заматена течност. Значи, пациентот кој што е болен треба да остане во дома, во изолација, чиста постелнина, да се изолира од другите, значи да носи маска и да ги чисти раните, односно да не ги чеша, затоа што со самото чешање прскаат и може да се заразат и другите.